мислите дека се плашам од контралева реплика, сте згрешиле. За разлика од вас, колега, јас тогаш не бев советник. Прво. Значи, јас немам ништо поддржано, ниту гласано. Второ, јас не знаев дека овде кога ќе станеме советници, ние сме послушници на партиите. Не знаев. Јас сметав дека една личност кога ќе стане советник во Советот на општина Битола, ќе гласа онака како што смета дека е правилно за работата на општина Битола. Јас со моето делување во овој совет тоа го покажав. Претходно некој како гласал, ниту сносам одговорност, ниту имам записник или извештај. И ако сакате да знаете кој ви дал од вас информација дека па јас во тоа време сум била негде член. Така да, вие имате во вашите редови членови кои што во тоа време биле претседатели на управни одбори од другата страна, а вие ги наместивте, па можеби некои од нив и на високи функции. Немојте да мешате баби и жаби. Немојте, премногу сте млад, а имате многу големо искуство во политика, за да на ваков начин сакате да постигнете поени. Битола е мала. Сите многу добро знаеме кој, за што и како кренал рака. Јас од оваа говорница ниеднаш не сум зборувала како претставник на политичка партија било која. Сите од овде сме зборувале како советници кои што му го мислат доброто на Битола. Така да, колега, мислам дека ова комика која што ја кажавте од говорницата не држи вода. Јас сум само 3 години советник и во овој совет во ниеден ден, во ниедна одлука не сум гласала за Талески. За разлика од вас, кои носите големо бреме и кои 12 години, спротивно на вашите чувства, го поддржувате. И имавте еднаш една убава изјава, дека Јуда на крајот избегал и се обесил. Само пазете овај пат кој ќе биде Јуда. Благодарам.